Добар ден на сите. Денеска ја читаме универзалната декларација за човекови права. Собравме овде во центарот на Скопје. Ние, тимот на Цивил, нашите пријателки и пријатели, другарки и другари, ќе ги прочитаме членовите на универзалната декларација за човекови права во знак на поддршка на фестивалот на литературата во Берлин и нивната иницијатива денеска низ целиот свет да читаме делови од оваа важна декларација. На крајот од читањето ќе имаме и неколку стихови на слободата кои ќе ги прочитам јас. Па да почнеме. Мојата другарка и колешка ќе почне да ја чита од првиот член, значи преамбулата ќе ја преслуша. Сите човечки суштества се раѓаат слободни и еднакви, по достоинство и права. Тие се обдарени со разум и совест и треба да се однесуваат еден кон друг во духот на општа човечката пригодност. Кафе άνθρωπος δικαιούται να επικαλείται όλα τα δικαιώματα και όλες τις ελευθερίες που προκυρήσει η παρούσα διακήρυξη, χωρίς καμία απολύτως διάκριση, ειδικότερα ως προς τη φυλή, το χρώμα, το φύλο, τη γλώσσα, τις θρησκείες, τις πολιτικές ή οποιασδήποτε άλλες πεπιθήσεις, την εθνική ή κοινωνική καταγωγή, την παρουσία, τη γέννηση ή οποιαδήποτε άλλη κατάσταση. Δεν θα μπορεί ακόμα να γίνεται καμία διάκριση εξαιτίας του πολιτικού, νομικού ή διεθνούς καθεστώτος της χώρας από την οποία προέρχεται κανείς, είτε πρόκειται για χώρα ή εδαφική περιοχή, ανεξάρτητη υποκυδαιμονία ή υπεξουσία ή που βρίσκεται υπό οποιανδήποτε άλλο περιορισμό κυριαρχίας. Svako ima pravo na život, slobodu i bezbednost ličnosti. Никој нема да биде роб или подчинет, робството и трговијата со робови ќе бидат забранети во сите нивни форми. Аз не ринек дуат и наштроят мундими, де примет осе да нимете егар, и он резор осе поштаруас. Джеткушката дрейт, че ти нигет будо персоналитети юридик. Сите луѓе се еднакви пред законот и на сите им припаѓа без никаква дискриминација еднаква заштита со закон. На сите им припаѓа еднаква заштита од каква и да е дискриминација, што е во спротивност на оваа декларација и од какво и да е поттикнување на таква дискриминација. Секој има право на ефикасни правни лекови пред надлежните национални судови за дела што ги кршат основните права што му припаѓаат според уставот или законот. Никој човек нема да биде подложен на произволно апсење, притвор или прогонување. Секој има потполно еднакво право на праведно и јавно судење пред независен и непристрасен суд, при одредувањето на неговите права и обврски и во услови на какво и да е кривично обвинение против него. Кафе категорумениот за ποινικό адикима треба да θεωρείται αθώος. Осуто διαπιστώθει η ενοχή του σύμφωνα με τον νόμο, σε ποινική δίκη, κατά την οποία θα του έχουν εξασφαλίσει όλες τις απαραίτητες για την υπεράσπισή του εγγύησης. Δεύτερον, κανείς δεν θα καταδικάζεται για πράξεις ή παραλήψεις που, κατά τον χρόνο που τελέστηκαν, δεν συντούσαν αξιόπινο αδίκημα κατά το εσωτερικό ή το διεθνές δίκαιο. Επίσης, δεν επιβάλλεται ποινή βαρύτερη από εκείνη που ίσχυε κατά το χρόνο που τελέστηκε η αξιόπινη πράξη. Νίκο не сме бити изложен произволно мешању приватни живот, породицу, стан и преписку, нити нападима на част и углед. Свако има право на законску заштиту против оваков мешања и напада. Секој има право на слобода на движење и живеалиште во рамките на границите на секоја држава. Секој има право да ја напушти земјата, вклучувајќи ја и неговата собствена земја, како и да се врати во својата земја. Джиткушката дрејте не дири, се чаркови име дебаними дмреда кофивете чдо штети. Джиткушката дрејте ляргоен га цили до вен чофт прши, като е дете ветин, си дете ктеет на венди на вет. Джиткушката дрејте така која да газвој на вендета тира азил Гандекев.
Këtë të drejtë nuk mund të gëzoj askush në rast se ndiqet për krime jo politike ose për vepra në kundërshtim me qëllimet dhe parimet e Kombeve të Bashkuara. Полнолетните мажи и жени без никакви ограничувања врз основа на расата, националноста или религијата имаат право да стапат во брак и да основаат семејство. Ним им припаѓаат еднакви права пред бракот, за време на бракот и по неговото раскинување. Бракот ќе се склучи само со слободна и целосна согласност на идните брачни другари. Семејството е природна и основна келија на општеството и има право на заштита од страна на општеството и државата. Секој човек има право на собственост, како самостојно, така и заедно со други. Никој нема да биде произволно лишен од неговата собственост. Секој има право на слобода на мислата, совеста и религијата. Ова право ја вклучува и слободата човекот да ја промени својата религија или убедување, како и слободата човекот индивидуално или во заедница со други луѓе, приватно или јавно, да ја манифестира својата религија или убедување преку подучување, практикување, одржување служби или обреди. Секој има право на слобода на мислење и изразување. Ова право ја вклучува и слободата да се застапува одредено мислење без никакво вмешување и да се бараат, да се примаат и да се даваат информации и идеи преку медиумите и без оглед на границите. Καθένας έχει το δικαίωμα να συνέρχεται και να συνεταιρίζεται ελεύθερα και για ειρηνικούς σκοπούς. Κανείς δεν μπορεί να υποχρεωθεί να συμμετέχει σε ορισμένο σωματείο. Ако има право да учествува во управување својом земјом, непосредно или преко слободно избраних представника. Свако има право да на равноправна основа ступа во јавна служба во својој земји. Волја народа е основ на државна власти. Ова волја треба да се изражава на повременом и слободним изборима, кои ќе се спроводите обштим и еднаквам правом гласам, тајним гласањем и одговарајучим поступком кои се обезбеджуе слобода гласања. Секој како член на обштеството има право на социјална сигурност и има право да ги остварува своите економски, социјални и културни права, неделиве од неговото достоинство и слободниот развој на неговата личност. И тоа преку национални напори и меѓународна соработка и во согласност со поредокот и потенцијалите на секоја држава. Џет кушката дрејтам пркун, та сѓеделји ришт професионин, та кет куштета фавор шмекуне, да та јетим бројтор га папун сија. Џет куш, факур фар дискриминини, ката дрејт че пркун та њејт, та мар рок та њејт. Џет куш че понон, ката дрејтам парнја шпрблим, та дрејт две та фавор шм, на манирче да ти сигуројат и да фамилија са тиње јет, че прѓиѓе дигнитетит ње резор, да на човта се до тијете не војшме, кюш прблим та плјоцојат, еде ме мјете та тијера та сигурини шочерот. Джиткуш ката дрејт та формоја синдиката, вете бъје пјеса на та прмбројте на интереса вета вета. Джиткуш ката дрејт прпушим дхе ко та лир. Дуке прпшир куфизимин е арсуетушон та орарит та пунас, да пушимине пагуар периодик. Секој има право на животен стандард, што нему и на неговото семејство ќе им обезбеди здравје и добробит, вклучувајќи храна, облека, живеалиште и медицинска грижа и необходни социјални услуги. И право на осигурување во случај на невработеност, болест, инвалидност, вдовство, старост или во друг случај на недостаточни средства за живот поради околности што се надвор од неговата контрола. На мајките и на децата им припаѓаат грижа и помош. Сите деца, без оглед на тоа дали се вонбрачни или не, ќе уживаат истата социјална заштита. Секој има право на образование. Образованието ќе биде бесплатно, барем на ниво на основно образование. Основното образование ќе биде задолжително. Техничкото и стручното образование ќе бидат општо достапни, а пристапот кон високото образование ќе биде достапно за сите врз основа на заслужените оценки. Образованието ќе биде насочено кон целосниот развој на човековата личност и кон зајакнување и почитување на човековите права и основни слободи. Со него ќе се напредува разбирањето, толеранцијата и пријателството меѓу сите народи, расни и религиозни групи и ќе се напредат активностите на Обединетите нации за одржување на мирот. Родителите имаат првенствено право да го изберат видот на образованието што ќе им биде дадено на нивните деца.
Секој има право слободно да учествува во културниот живот на заедницата, да ужива во уметноста и да го споделува научниот напредок и неговите благодети. Секој има право на заштита на моралните и материјалните интереси што произлегуваат од кое и да е научно, литературно или уметничко дело чиј автор е тој. Секој има право на општествен и меѓународен поредок, во кој правата и слободите наведени во оваа декларација можат да бидат целосно реализирани. 28. Καθένας έχει το δικαίωμα να επικρατεί μια κοινωνική και διεθνής τάξη μέσα στην οποία τα δικαιώματα και οι ελευθερίες που προκυρήσει η παρούσα διακήρυξη να μπορούν να πραγματεύονται σε όλη τους την έκταση. Свако има дужност према заедници која једина омогучава слободно и пуно развијање негове личности. У вршењу својих права и остварување слобода, свако може бити подвргнут само оним ограничењима кои су предвиђена законом и у цилју обезбеђења нужног признања и поштовања права и слобода других и у цилју задоволјења правичних захтева морала, јавног поредка и општег благостања у демократском друштву. Ова права и слободе ни у ком случају не могу се извршавати потпуно противно цијевима и началима Уединених нација. Ниједна одредба од оваа декларација не може да се толкува како да и да става како и да е право на некоја држава, групација или поединец да действуваат или да сторат некој акт со цел за рушење на правата или слободите предвидени со оваа декларација. На крајот од ова наше кратко дружење би сакал да прочитам неколку своји стихови на англиски јазик, за да можеме да ги подружиме и оние што не гледаат надвор од нашата земја. Hello again, hello Berlin, and here's Skopje calling. I have a few lyrics to read for you and for your audience and of course for our fellow citizens. I give you freedom. I feed you. I let you work for me. I give you life and progress, unless you are disobedient. I am your God, unless you want me be your devil. I bring your decisions and let you think that you decide. I watch you everywhere 24/7 for the sake of your security. I give you pills to make you happy. I tell you what love is. I teach you what beauty is. I tell you what human is. And it is human to kill under my command. It is civilized to attack and slaughter, rape and loot. It is honorable to die for me. I give you money to promote human rights. I let you say a few nasty words about me. I even let you some pocket money when you criticize me. You like that game? And I let you play. I engage your mind to invent new, sophisticated weapons. I take your best years to make a profit for the chosen ones. I let you die, unconscious of the evil. I spare you from the pain of thinking. I extinguish nations and races to create more space for you, to let you cherish freedom and democracy and pay taxes neatly and regularly. When disbelief torments you, turn on the TV. Thank you and bye. Благодариме и довидување.